Поздрав од ресторан Ексклузив, емисија број 187. Денеска наши и ваш гост е познат кумановец Љубомир Ангеловски, кој ќе ни каже за негов животен пут. Мислам дека ќе биде интересантна емисија и надам се дека ќе чуете многу интересни работи од минато на Куманово. Љубомире, здраво живо, како си? Здраво, здраво. Еве, прво да те прашам, тебе како ти поминува пензионерски денови? Па пензионерски доста стабилно. Во однос на онај буран живот што сам го имаја, сек е многу по-стандардно, по-стабилно некако и един најголем проблем е да трае што подугачко. Фала Богу, имаш некоја агенда, испунети еден, имаш активности? Да, имам активности, чак и превише. И се чуди кад каже некој, вика, досадно е, вика, не проваѓа време. Како би не проваѓа време? Ја не може да го зауставам време, а ти викаш не проваѓа време. Пуно фотографии кои ќе ги покажеме на наши гледачи, али обичаено на почеток да ни кажеш ти тачно каде си роден, у кој дел на Куманово? Па ево кој, тој е роден и татко ми, 1912 година роден на улицу Панче Пешев, Карши Пешеви, што е бие борац Панче Пешев, тачен Карши нима. И тој е мајка ми родена 1919 година, Магејско Сокаче, познато у Куманово, таму е родена. И јас сум тој роден, тој брат ми, сестра ми, сви сме тој родени и еве до сега 70 неколку години таму. Тој живу мала Панче Пеше. Детство е било веројатно исполнето со играње надвор. Па фала Богу, тоа е една добра особина на деца, да они не води в политику, они не знаат за сиромашти. Они знаат да искочи на со как да се игра. И имаја сам многу убаво детство. И било интересантно што моја улица е била препуна со деца. Тој се играло грошеви, играло се джилик, играло се летучка се летеле, девојчиња клен за војску. Било е од јутра до сутра, значи улица е била пуна. Не може да не собере родители да улегнеме унутра, поготово зимуска на снег измрзнемо. И не може да не прибере кога улегнемо дома, замрзнати ноги и руки и све. Малку се згреемо и па на улицу. Тоа е. Оно што е било интересантно за тоа време, пошто ве сега е зимски период, во тоа време кога сте ви раснале би имало неверојатно многу снег. Тој санкање, лизгање било неизоставно. За жал денеска немамо и снег, природа како е сака и што викаш искочите надвор, па на цел ден правите снежка, па се гајате со топчиња од снег и така е. Па ја мислим, тој време направимо еднога снежка, 57 година мислим дека беше најснежна година, па имаше негде 1,20 метри снег. Така да татко ми не организира, нас имамо едно летњу кујну кој има доста слаб кров и да го скидамо снег од кров затоа што ќе пропадне и кров. 1,5 метри снег, тоа е огромно, тај година е била можда е најснеговита. После свака година е по неколку пати навејуваја снег по пола метра, нели, те работе. Така да константно имало
згаѓање. Сега тој време, тие 50-60 години, немаше многу сообраќај. Знаеше се у град имаше 10 авто и готово, така да само имаше многу рабаџија с коњи, с ове. И највише сме се лизгали од Соколану па тој надоле таа улица. Ту ни е бија центар, значи викам ти нема сообраќај и ми се пуштамо со санке. Мене ми се деси еден пут, качи ја беше напред на санко, а поза мене два тројца се накачиле. Идемо надоле кога искача рабаџички кола с два коња. Ја гледам дека тачно меѓу коња ќе улетиме и што ќе направи заврту го санко, попадамо си, сваѓамо се само да не одлетиме под коња. Така да било е доста узбуркано и ја би се највише да држаја на тој дел на живот, тие 50 години, затоа што ја секад се сету за тие години, гледам колку е разлика у живот у тие 50 години и сега. Сега пуно се жалив, сиромаштија, али чини ми се тој време е још по-сиромашно било. Тоа е године после информбюро, кад луѓи има пари па не може да купи брашно, или ако купи брашно, он има све. После ќе се снајде. Али ми сами признаваме дека наша генерација е изранета с маси лепи, с црвен соло згора и с чај. Да, тоа слика живо емисијата е било неизоставно мени што вика. Не е имало тега избор многу да се бира храна оваква. И не сме чекале некој да ни сервира, да ни направи. Отиду дома и сечу кричко од леп, на маси на мачкам и скачам и овие пешеви, Ратка Пешева. Гледаме мене, ја малјачака, а кричка толика голема. Лјупчо ќе го изедеш целу кричку. Па ја еше дуги си направи. Да, и тега е било многу почисто љуби. Почисто, тачно. И храна е била поздрава, да кажам. Онај чика Љубе у војни одсек работеше и после тој гледане вика, како вика тај 50 година, најсиромашна година, кад нема сме што да едеме, а највисоки деца се родила, најјаки деца. Да, и здрави. Најздрави, тачно. Еве ми во прилику сега ќе покажеме слики од твојега татка и мајка. Да ни кажеш неколку збора за твој татко и мајка. Татко ти бие трговац, ти кажа? Не, он е бие качар. Качар, некој кратко време и кондуџија бие. Качар, познат, Славко Качар. Он имае дуќан, само сендвичара до Карчи комитет. Тај сендвичарот бил негов дуќан. Пошто имаше еш еден Качар, Славко Качар, Славе Качар, Пирите кој га вика, он беше Карчи Моцета Берберина. А овој татко ми е изразито поштени људи, кој имава огромну вербу у Бога. Значи, он не знае дека Господ го гледа згоре, он не смее да направи ништо што не е частно, што не е поштено, нели? Ова е твоја мајка, така? Мајка ми, тоа е 1937 година они се земале, 38 е веќе сестра ми родена. Тоа е кумњин, или девер, што ја знам. Од вај га познавам. Мајка ти како се викала? Марија. Она што е работа? Она била домакинка, али тој време со 7 члана во фамилија биле, и пошто е била доста сиромаштија, свак си има своје запослење. И мајка ми плетеше фанелја, тој блузе. Имаше машину за плетење и доваѓа луѓе, донесе преđu. Сега сестра ми и ја имасмо задужење, тој преđu да го ставиме елемија се викаше, да го стегнемо и на чекр да намотамо на макаре. Тие макаре мајка ми после ги зима, ставја ги на машину и шие тој плете, на машински плетено тој. У град имало пуно тие плетачки, да ни кажу, чак у мој мало 2 или 3 имаш. Баба Гена, Веса и мајка ми Марија. Само нашо мало 3 плетачки имало. И обично се седиш на нима Љубиша, кој како родители драги нормално, кој според тебе бија такој построг, кој бе што вика повише држаја под командо? Татко ми си бе многу фин човек, не бие воопште шалчивина беше, не беше некој лош човек да се кара тие работи. Понекад се опиеше на Нову годину на славу, рецимо, кога отиде каде некога, малку некој понапијан дојде, али не е правија проблеми, многу фино се понашаја. И, као што викам, значи, свак динар е морало да се искористи наменски. Нема луксузи, нема овој, не смее ништо да се омане. Може да мислиш колку сиромаштија било, кад татко ми и баба ми иде во Руѓинце, 30 километра далеко, да донесе 15.000 брашно. Колку е била немаштија, нели? И какав луксус, морало е тачно све да се искористи да би могало да се преживи. И тој не е само моја фамилија, тоа е било можда 80% фамилија у Кумановците кои живеле, со тоа што некои трговци, овој, оној, тие што се работале у општина овој, они се биле бој.
Oni su i malo i pobogati ljudi, ali većinom smo bili tej kategorije posiromašni koji smo mogli da se... Obično svi smo se grejali na drva, obično kubik 2 drva i 2 tona čumur za celu zimu ne stizalo. To je bilo I majka se normalno grijila poviše za vas, ona... Pa da, ona je bila doma i ona po cijel dan ne samo na mašinu pretela tije fanelje, te bluze. I obično su dovađali, Albanci su dovađali, oni su da nasale pređu tamo od planinu, od Vunjena pleđa i mi mu pomagamo i ona to... Ipak 4 deca si svira na puta, ne jednostavno. Da. Evo tatko vaš kada je bio u srpsku vojsku? Da. Sekund, ja sam bio malečak, pa ne znam sve kako je prije, kako je prošle. Ne me to vreme interesiralo, sad da mi je živ, ja bih detaljno bi ga ispitaje, a ete, to je znam da je u srpsku vojsku ima poviše slike od tu srpsku vojsku. Drugo, evo ja samo kad kažem nekoliko primjera, što u to vreme u Kumanovu se sasvim drugčije živjelo. Evo, sad da kažemo ovako je. Lep ne se kupuvaju u prodavnicu, nego svi su si mesili doma lep. I to je jedna daska, 1,20 m negdje, tanka daska, dlka. I baba mi ke izmesi 3 leba golemi, jedno pomalo lepče, na tu dasku ke stavimo. I obično se lep pečeše u furnji, pošto ljetovske je glupavo da se loži, da se peče lep. Svi smo u pekare, u furnji. Najbliska naša furnja beše kude Spasu. To je, Spasova furnja je bila tačno na karši ulaz na Staru crkvu. Tu je beše Spasu, posle to je Brankobina, na to isto mjesto, na to isto ćoše. I tu se peče, da kažemo, lep, pa se peče sva tave, pa se peče sva pečenja, pa onda zeljanci, sve tije rabote, sve se tamo peklo. I beše se nekad donesemo zeljanik od furnju, vika ne, ovo je naš zeljanik, vika vraćaj ga nazad. I je bio ubav? Da, to kako ne je bio ubav. Obično 3,5 leba, to su bile golemi lebovi, okrugli, su ni trajali nekoliko dana, posle baba mi beše za to je zadužena. Baba mi na 80 godine, u to vrijeme je bilo bogatstvo da imaš lojze i njivu. Većinom kuće su imali i lojze i njivu, zato što lojze ima rakija i vino, a od njivu ke kompiri pogotovo. Majka mi kažuje, ne možeš da kupimo lep brašno, pa kompiri za ručak, kompiri za večeru, pržimo, varimo, pečemo i tako smo se opstanali. Evo još jedna slika, ovo je sa... Isto, verovatno u crkvu Sveti Nikole. Sveti Nikola, 37. godina. To je bilo pred rat. Da, pred rat. Сега ovu sliku ti ki ni kažeš koji ste vdeka? Evo, ova slika je moja ulica, ovo je Trajče. On pogina negdje 2000. godinu, jedan čudan smrt beše, limar beše u Limarsko i fatiga struja tamo, nezgodno neko je, fatiga struja i tamo izgubi ga život. Ovo sam ja tu je. Ovo je Stole Askelijevski, koji je poznata familija u Kumanovu. On se pomina pred 10-15 dana. Postupno, to je sestra mi Borjanka i ovo je sestrana Vojčeta šofera, Buba se vikaše. To je neko naša mala mnogo je živovala, znači. Čekale se zajednički novi godine, onda išlo se na slave. Mnogo su bili ljudi bliski. Evo, ovo se vjerojatno slike od tu malo. Pa ne od tu malo, to je još jedna slika, ima tu je, ne mi je poznato kakvi defileja su imali na žene po grad. Kakav aktivna žena ribe, što je bilo. I evo, cijela moja mala, ovije žene su bile tuje. Isto se i na izleti obična studena voda i kisela voda i tamo cijel dan na izlet, ponese se hrana i cijeli familije. Da, to je bilo tradicija da si ide tako. Pogotovo 2. maj i drugi praznik. Evo, vdeka, ovo je nekoj aktivna žena, gdje piše Boromenko, ovo je dosta stara fotografija. Da, stara fotografija, to je isto, kodina, to je prijatelji posle rat, a to je isto u blizinu na komitet. Desната на комитет, всеки беше ова зграда, се што е направена. Библиотека, туј па испод библиотека. Ето, ту е, ја мислим дека баш ту е било. Ова е мајка ти се жене? Да, и мајка ми и жене. Ево ги овај. Ево го на поблагата жена, па ова е на Ванета мајка, па Нада, па ево го мајка ми туја.
Значи цела мала жене су биле. Каква е работа, каква е организација, сега е мајка ми живе и тачно накажала. Да, она. Куде и како. Сега да ја прашам од тој детство кога си раснаја куде Старо цркво тој ти Да, било. да. Кои се ти биле кои најболи другари кои се останали усеќања од тие најмали денови? Па најмали денови имаше баже еден, он се ку Београд, мислам дека е жив, постари од мене 3 години, беше интересантно. Јас сум многу за технику бие још од детство, па и ден денеска техника ми е била у срце што се вика. И он Од каде баже Београд, одамна ли е он? Па одамна е, бога ми. С неја контактираше се? 20-30 години. Па тлаво, само на Фейсбук смо пријатели, али сакаше некој слику да му испратам, само да го рчно малце, да види од тие денови, може да го и нема. И беше интересантно, он од мене 3 години појде, ставија у джеп некој батерiju, некој жичке и сијаличко, и запали го сијаличко, угаси го. Ја му викам, ти мора да ми кажеш тој сијаличе како гори, зашто ја ќе ту тепам тебе. Он од мене 3 години постар. Сакам да кажам, многу ме техника интересирала и ден денеска цел живот сум с техника. А други другари од тој тој баже после имаше, баш моја генерација немаше тој, али подоле беше Дукева мала. Доше, Дуке беше познат у град с летушке. Значи он летеше највисоки летушке, најголеми летушке и таму не беше собиралиште, али не бесмо многу блиски, пошто имаш и тепање, па не смееш многу да ги се мешаш таму. Јаден пут се меша и фала Богу све фино пројде, али беше малку такој, не бе со пријателјски расположени. После имаше Соколанска мала, па Карап мала, се тие работи, али... Да, тоа е комано препознатливо по тие мали. Така, ама некој ти вратно стање, биде па фрчи камења на сви страни, бегаше, скачи главу и така. А кажи ми, која се учи основна школа? Основна школа Кочо Рацин, учителка 57 година, у прво деление, учителка Елица Христовска. И беше интересантно, прва година, мајка ми иде на прво родителско срешавање и вика, што ќе каже за тебе, вика. А учителка вика, најпедантно дете у класе, вика, Љубомир Ангеловски, знаеш, оделце тој, па мора ту джеп, па мора малце овој марамче да штрчи, толку педантно, путац мора да има на главу, али после, како продјава године, некако се оддалечуваше од тој педантност. Исто... Дај се сеќаш кои су ти биле у прво до пето, да кажемо, школски другари? Кои су те учили школу? Или до 8? До 8 веќе најстар другар ми е Арсовски Станише. Значи, с njega смо се запознале, која година тој било? Тоа е било 6-7 деление. Станише, извини, куде работиш, Он у Шавницеви работа. И сек смо другари, после 60 години, нераздвојни другари. Так, после у средњу школу и Перица ми бидна другар, и еве ден денеска. Имаја сам многу другари, значи школски другари, тоа е било нераздвојни сме били. А у тој време во Смолетко ми биле најголеми другари Драган Дипка и Перица. Перица само друг еден Перица, Симоновски Перица. На тачета некој братучет беше он. И биле сме и у школу, и после школу, пред школу, све сме биле заедно. И куде мене су, куде нима, се деле сме, тако да они су ми биле нераздвојни другари. И да дреска с нима си контактираш? Не, они, Драган не е баш добар. Не контактирам, секи контактирам со други што ги кажа. Со овие, да. Сваки ден на площад се наваѓам околу 12 сати. Еве, ова е доста стара фотографија. Иницијативно мајко ми сакаше њојни деца да се слика сви заедно. Еве го Борјанка сестра ми, помала сестра, Милка постара сестра, ја и брат ми Борко. Борко работаја како обрачунац у Шавницеви, пуно години. Борјанка е постара тебе? Постаре 9 години, затоа се види на слику каде ја детушљак, а он и беше интересантно, татко ми кога се помина 61 годину, ја исто многу за струју, јас си направил едну куќарку тамо и спроведу си струји, инсталирам си струји. И он доваѓа од работа. Како бе ти струји, викат, вади одмат, викат. И што ќе му право, голем, изваду ја све тој демонтирам. Јутре доден дојде од работа, он па исто направено. Виде нека нема спас, али ден денес кад има Љупчо дојде некој што ќе не му работи, ја отиду и поправам. Јас сакам овој прилику, љубе да ги покажем овие, се многу ретки фотографии убави, од старо Куманово. Да, тачно. Овдека гледаме камион некој со буриња. Да. Еве пишува Дедомите. Тој е слику го ја однесе куде вога дуга. Беризимац. Беризимац, да. Па бројдан, па Тошо, па Славко, па Драги, па Коле, па Таце.
Ефто Бери, како беше таму? Попизов нешто, Да, не знам. Попизов, да. Да, Попизов. Па тој е овој вајде како шеф што е вие позади се со дел. Што значи оваа слика? Тај слика е, татко ми е бие обично самостално е држаја овој, али проблеми имало пуно, големи порези тие работе и туе су формирале, овој е баш улаз на комитет, сакшо е. Туе е било тај задруга и они формираваа. Качареви. Да, задругу формираваа, тој беше една дугачка радионица. И они туе заеднички су правиле буриња, пласман су имале и којато некој време су екзистирале. Се тој што тој време не имало топли оброк и сваки ден по некоја една од njini жене ќе направи ручек и јас сам речем мајка направи таву со кошку и ја однесу кон неа и ручек те кои су работале. В тоа време Куманово е било препознатливо по многу занати, еве и качарство е било едно од тие. Да. Според твое сознание, колку имало тега качари у Куманово покрај таткото? Имало е пуно, да кажем, од Трајко качар, па негов татко е бие Трајан качар, па овој Дионис качар, исто. Имало е пуно, вие ги ја знам дека се они близко до татка ми биле. После тој, он 57 година, кога оде у школу, он затвори дуќан и отиде у Коларо Ковачко предпријатие, односно почеток на Искро. У Искро отиде. Да. И таму среќан беше, работеше се ненормално многу, значи по 12 сата дневно физичка, тешка физичка работа, али он беше среќан ради тој што кога ќе дојде први, он ќе земе плату. Тоа за njega беше нешто. Каде е било формирана било Искра? Кој година беше? Па тоа е било 57 година, па ја кажа овој кога ќе појду у школу, татко ми ќе сврато кога татка ми во дуќан, нели, али не ga доживеам 57 година веќе беше у тој Коларо Качарско Ковачко предпријатие. Тоа е било изначам и угоре, нели, на раскрсница. Сега на Искро е вие прв директор, кажувале со у емисију за Куманово, вие постари, не мо се сетам кој е бие. Искро е поштало скромно од едно погонче. Да. И после гигант бидна. Па добро, погонче, али оно беше него 50 метра дугачко надоле, тој беше тој. Да. После овој како беше овој бизнисмен, беше го откупија. Главно тој се работеше многу. Али овој тој беше проблем што веќе качарство не иде ради тој што почна пластика да искача и буриња толку не иде и мораше они преориентација да направи. Тој татко ми тешко го онаде оболеј 61 година за 3 месеца од леукемија умре. Ми так не сме ни знаеле што е леукемија. Од сиромаштија отидемо у поголемо сиромаштија за тоа што 4 деца школјарци, а мајка ми без работа, да. Тачно. Кажи ми, ти кажа почеток дека како млад си маја афинитет према овој фотоклуб. Да. Уопште према техника. Да, према технику. Што да е техника, да. А прво да ни кажеш кога си завршија средњу школа? Средњу школу, техничка школа. 70 година, да, каде Соколано, таму заврши. Кој ти бија класа? Класан повише Марко беше. По машински он беше ми класан. Мене ме обожаваше. Јас црташе слики на табло. Имаше голем квалитет на цртање на тие машини, он што ги предаваше. И од 3 класа кога не собере, знае се Љупчо ќе црта, тој што он најболje црта. И ме седнеш вика, малку учи, вика, ќе ти ставам петка, ама ја некако слабо за учење. Секи ќе образложи зашто сум слабо учија. Тек почнава фотокиноклуб, па после фотокиноклуб беше ме многу интересантно летење. И упишу се падобранац у аероклуб Доне Божино Куманово, 66 година, 65-66, бидна падобранац. Ту има слики, ќе се види, мој први скок од падобранство. И после тоа у исто време и формирамо ансамбл. Бранко Радуловиќ, он на негову иницијативу вика, Љубе, ти убаво поеш. Бранко Радуловиќ Чоче. Чоче. Еве га тема мина да го покажемо. Тој има 3 слики, ако може да ги долови камерман. Само да ни кажеш кои сте биле членови на група. Само 5 члана бесмо. Еве га Бране Чоче. Еве сам ја доле, Цобе, Гулјинац и Шајто. Познато команда Шајто, Шајтан. Со кој се живи? Драган Шајтан. Нажалост само ја и Цобе. И Бранко Радуловиќ отиде, и Шајтан отиде, и Тоскиќ. Тоскиќ ни беше после тој бубњар и он отиде. Еве туј е исто тај слика. Ова е още негде у природу. Да, тој е на Живко Карпугар. Да. Кисела вода. Исти тие чланови, 5 члана.
постигнавме некој успех. 66 година учествуваме на гитаријаду у Дом Јана. Трето или четврто место освоимо. А што се свирија на кој? Не, јас сам бил вокални солиста, а овие беа на гитаре и Тоскиќ беше на бубњеви. Ти си појае? Јас сам појае. Добро. Тоа е една слика од тој време. Да. Сега сме веќе по појање, па ќе наставиме дискусија за овие интересантни твои работи. Аха. И ден денес ти веројатно сакаш да запоеш, слушаш музику. Да, некако не сме толку како порано. Порано се знаеше у кој де да сме, песма има да падне па како да е. Али сек некако задње време што нам идемо, еве сек јас сум члан на хор у овој здружение на овој, али не сум некој. Кој ти е био милен певач сега кога си бил млад? Кој не ми е бие. Ја едино рап музику не го ценам, иначе класична музика слушам, джез слушам. Нема која музика, свака обична музика за мене е добра музика. Али овој највише севдалинке, македонски стари песме. Добри Ставрецки ми е био омилен певач. Омилен певач. А од бивши Југославија што си, кој ти бија најмилен певач? Мирослав Илиќ, да кажемо. Ондак Заим Имамовиќ, Сафет Исовиќ. Многу певачи. Значи јас сам еве све легенда. И да, и тък и сек ја еве ден денеска ја речемо ако 2 сата да не слушам музику, ја не сум животен. Мора песма да падне. Али викам не сме порано бесме Славчо овој Србина, он по националност бесме у фирму, правиме некој гозбу тамо тие работи, знаеш ме, ја и Славчо си седемо заедно, па кога ќе викнемо песма, тој се ори песма. У Гард кад бесме исто, почнамо да поемо и одме за 2-3 дена сватива дека сам ја меѓу најболи за песма. За овој групу Странџерси. Што сте највише свиреле? Па свира сме овој Hey Jude од Битлси. После овој Леди Мадона, They Seeking тој една песма, не знам од кој беше. После пуно песми, али не се многу, бар док ја беше не се многу прославимо, само на гитаријаду што бесме неколку пута у Соколано свиремо и тој дадевме инструменти глечери, значи ми нема сме инструменти. Бесме некоја сиромашна група, само вие се сви познава с глечери, па нема проблема, али Шајто тамо ради Совета. И ради Бране, чак и Бране после се снима и свиреја, колку гледам. А кога се свиреле на игранки, извини, имало ли народ и у домине и Соколано? Не сме многу свиреле. Јас сум еден пут наступ има сме у Извиднички дом, виш на едно место и тај гитаријада и толку. А они сви продолжива, пошто јас сум нестрплив, па ја иду дале, а они сви продолжива и сви мање више успејава. Сви беа успејале. Да, Шајто успеа. И Шајто, и Собе, Тоскиќ исто. Он као и после мислим дека професор на музичку школу беше. Тако да. А што би кажа, Љубе, за тој период кога си бил техничку школу, што си стекнаја таму техничку школу? Па ја беше прогласен, сами професорите, Чале ми беше професор, вика, Љубе, со нама се сви мајстори, вика, и прогласимо те тебе за најболјега ученика за технику, значи. А што беше работа, беше направено една такој од метал, дебел плех, и требаше една фигура како слика, оние нарезбани слики беше, позитив и негатив, да се тој направи толку со струптивно прецизно да се уклапа фино. А ја знајду се право погледам на светло, па се зему јас стегну на менгеме, па iščукам со шук, они се собере по вие, па таки обработо ги горе и Чале или Таня ли беше, и Танеше Беки, он ми беше мајстор. Гледа тој нема ништо, на сијалицу, па на светло гледа. Како го направи овој? Па викам, стручњак. Да. Друго, текнам ми ке право пиштој. Глупава работа, пиштој ке право. И право го беше онај орос да го право. Тане гледавам, што прави овој, само струга тамо да. Што правиш бе дете? Ништо бе, ништо, не право, не сведо му каже, пиштој дека право. Иначе у тој време сам и едини... Многу е било активно у тој време тие секције, фото кино клуб Куманово. Да. Фото кино клуб. И мало интерес кој млади луѓе се чланив. Сега за кога какво? Веќино су биле за спорт, овие моја генерација. А ја, рецимо, мене тој ме интересираше и многу сакаше да сликам, да го savладам тој занат. А мајка ми се познаваше с Дото сликара, стави ме тамо да биде Чирак. Баш така социјално се правеше, а Дото беше карши njех. И овој
2 неделји таму работа, ништо, нема благи везе. Нешто стварно слике пребацују од фиксер у воду, али не научи ништо. Многу споро идеш. Пријавив се ја у Народну технику на Куманово, у фотокино клуб, и таму одма курс. Стручно, фино, за кратко време научимо да сликамо, па чак и снимасмо филмови со оние примитивни камери, пошто тој време 63-та, 65-та година, каква камера, тој тоа е било незамисливо. Ево, дека слика 30 март 69-та година, во па техничко изгледа. Па да. Нешто пише позади чуп, драга. Не, они се сви сами подпишувале. 69-та година тој сме веќе матуранти, еве го и слика од табло. Покажам го тој, да. Така е. И тој е мој клас, еве га Марко, бија класа, еве га овој Тоде по математика што ни предаваше, еве га Килце, Рахилка, Цобе, овој, он беше исто у вашу емисију Богданчо, оној билдер. Еве га Пирик, Бране Пирик, еве сам ја туја, позади има сви Крешо, цел клас ме туја, еве га овој борач у тешку категорiju Раде Николиć, еве га он туја. Крешо, он се работеше по слушамни цеви, така ли? Да. Крешо и сек се видуемо, драво, Оти кој се колано седи. Така е. Ево ова е убава слика, негде се седнали у периода. Тоа е исто на споменик на клубу. Пишуе по и вторник, 11 ноември 69. Педантна работа. Еве га Перица, мој стар другар, еве го моја тој време девојка, а сега еве овој годину, ако сме живи и здрави, ќе прославимо 50 години у брак. И јас. Да. Еве тоа е моје друштво од тој време. Нова година 70 година. 70 година. Тој обично куде перета ги чека сме нови години, еве сме ја и Вилета, Васка и Нише и Чедо и Ката. Како се биле доците на Нова година тој време, знаеме дека се припрема прави месец дана. Да. Пиење мора да има, тие работи. Тоа сме ми малце круки, значи расположение било супер. Повише други су имале. Тоа е фамилиарна слика, фамилиарна фотографија, моја улица. Тој време, за жал, тој су само двица снашками и жена ми су живи, овие други, еве го сестра ми покојна, тетка ми покојна, овај друга сестра покојна, ујна ми, тој су сви мои блиски на тој слику и затоа ми е тај слика доста драга. Сак да ни кажеш нешто, Љубе, и за твој живот, кога си бија бечар, искачање на корзо е било у тој време традиција на млади кумановци, и ти си веројатно би еден од тие кои си искачаја на корзо и памтиш га тој период по голема. Како не га памти? Па тоа е било негде 66-та, 67-та, 68 година, така сме ми биле екна младост, има сме поголемо друштво и ја немам некој узбудлив пошто ја мој девојку го запозна на своји 15 години. Толку бе сме се заљубиле да после тој више нема. Ми так би нема и више до крај на живот заедно. Еве сега ако не е тајна, ни кажеш куде го запозна девојка? Тој беше малку и запозна го на плоштад куде радио звук. Ноември, крај на ноември, некој ветар дува, а ја пред радио звук стоју, чекам го њума да се пушти од горе од техничко школа и она во техничко се запиша прву годину, 15 години, 16 да кажемо. И ја чекам она да не иде, доваѓа другар ми Нише, он проваѓа, вика, Љубе, што правиш? Те гледам излог, вика. Добро, вика, ја ладно, вика, ја ќе си иду. Јутре дан у исто време он проваѓа туј, мене наваѓа пред излог, ја го њума чекам. Абе, вика, што правиш? Тебе излог имам. Па што гледаш бе новој излог, вика, толку. Треќиот ден, вика, ти си сумњив, вика, нешто има. И дојка ми малку беше така, ја не те сакам, мора има да ме сакаш, вика, готово. А ти си био упорен, тоа е. Упорен, тачно. И пред нову годину, она ми пина девојка. Може да покажемо слику кога сте покасно. Така, на едно славле, она ето е, славле имало многу, значи тоа е број ги нема, ова една слика. Супруга и куде работала? Виолета се вика, мачка го вика, со монополци го си познава. Позната била. Тоа живот е работала монопол? Па работала е од 74-ту годину, па негде до крај, после тој Бајруш нели го зема монопол. Па работеше, она само у монопол работала, нигде више. И тоа е тој. Сега си е пензионерка? Сега е пензионерка, да, веќе 10 години што се вика. Сега корзо, млади луѓе се искачале туја, па договара се Корзо беше тој време, Корзо беше многу бурно, многу се шета смо, значи тој се идеше колона натаму, 2 реда колона
и тој се извиде смо, тој су први љубави биле све тие работи и тој први беше симпатија, да. така први симпатија и биле, значи упорно на игранку смо ишле исто, обично субота неделја у Соколан највише на игранку. Глечери свира све тамо. И имало пуно народ. Да, па Соколана беше пуна, да. Имаше овој игранке и у гимназију и дом Јана. Сега, твој, да кажеш, еден од подраги моменти у живот ги имаш преку народну технику. Така. Овдека имамо прегршт фотографија. Да. Оваа слика е секуде што е овој плоштадот што се тоа е реновира. ево гробна куќа позади. Која година? 67 година со членовите на фотоклуб Куманово, ти ќе ни кажеш кои се били луѓе. Овој не беше овој претседник Никола се викаше. Он е одамна покојен нормално, пошто отаке преко комај 60 година. Овој Раде, он у Франциско отиде и мислим дека тамо и остави живот нешто погина, на кој начин не знам. Овој исто Раде се викаше, овој сам ја, овој дечко и јас сум го забравија како се вика. И беа сме едно друштво, значи љубители на фотографија, па правја сме уметнички фотографија. Ставно се наваѓа сме тамо и доста стручно се остручимо, што се вика. Ево, дека следеќа фотографија, 67 година, среќна нова фотокино клуб Раде Асан, председник Никола, Лазо, Асан, Бране, Иван и Јаца. Да. Па Иван беше Лазо, да не е Лазо Ѓорѓевиќ. Да, он у телевизија. Да, он пред 3 години се помина, еве га Лазо. Куде е Лазо, воли? Не, овој највисок тој. Добро. Он беше, Лазо беше и бе смо снимале еден филм, па он беше главни глумац тамо. Еве сам ја, еве га Иван, еве га Раде, еве га Асан. Асан е овој сек нека га виду на Бувјак. Се видимо, знаеш какво другарство, фала Богу, некој е живо тој друштво што се вика. Пошто сви се биле некои постари тие работи. Па да ја викам у емисија Асана да видиме ако сака. Па може, ако га виду, може да му кажам. Еве исто овие фотографија треба се покажи во оваа историја на фотокино клуб Куманово. Тачно, први почетоци на фотокино клуб. Еве га само Асан. формирање така. Да, само. Еве га Асан, еве га туја. Тега Раде, тега исто Лазо, ја, Иван и овој дечко нега слабо го познавам. А Иван беше исто, он фотограф беше, сликаше по свадба, Иван куде е? Мислим дека умре Иван, одамна, пред 10 години можда. Знам дека матуранти ги снимаше и он се бавеше професионално со овој. Тој време и Венцо беше моја категорија, мој школски што се вика, али Венцо купи машине, отиде многу напред. Овој се куде тачно викаш, овој слика никој сте? Овој бебе го милиција позади. Тој е овој народна техника. Они се биле у народну технику, кад се улегнеше прво беше Бранко секретар, друга просторија беше на фотокино клуб и туја, значи имаше лабораторија, дел од тој клуб беше лабораторија, туја столица и туја предавање, оноде смо праве смо слики. Кои се биле главни задачи, еве, што сте највише работали во фотокино? Па иде смо рецимо да снимаме некои уметнички фотографии, после кад веќе биднамо, еве го народна техника од десна страна, тоа е гаража туе на народна. Тоа е било нова поштава и пошта сек што е па позади. Одма брака не е била одма до улаз на милиција. И тој смо со данови седеле и така и со сатови што се. И било доста интересантно. Така. Али мене, пошто ја не мерам дух, иду далje, значи мене овој веќе завршуju и овој ме интересира ваздухопловство. Чекай да покажемо и овој исто, еве. Овој е у моју приватно... Стала лабораторија во изба 69 година. Да, овој е едно мало апаратче за слика, али тој колку слика направило, број ги нема. У школу што ги сликаше ученици, све на тој апаратче сам ги правил, подобно си направи сам тој лабораторију и многу слики се направени. Значи ти си бија неколку години у фото. Да. Од 63 до 67 негде. Да. И после веќе 65 годину почињам на аеродром да идам. Таму бивам еден од најактивни чланови. Еве и сек ден денеска тие што ме познавав, знаев дека јас сум бија неколку години меѓу најупорни пилоти тие падобранци тие работи. Прво би Што те, извини, Любомире, што те навлекло да отидеш у аероклуб, дали по наговор на другари или само иницијатива? Другари, али тој беше некако случајно беше. Да, не сум имај некој афинитет, што од вај чекам да ти иду таму.
Павле, мислим дека беше, Нише вика дека и он бие така с мене, а вика ај вика почиња патобрански курс да идеме да слушаме предавање. Викам па што предавање? Ја викам па ја од столицу не рипам, ке рипам од авион. Ама одведеваме тамо случајно и гледам се фино направено тамо, почиња предавања у тој саличку аероклуб. Тој било одма позади покатницу у тој тунелче и имаше можда 100 души. И овој инструктор вика ми ќе покажемо тој. Баш пред, тој сум сликам баш пред аероклуб. И овој инструктор вика не се плашите дека многу сте. Позака вика ќе се осипете, од вас ќе остане 10 души највише. Вика и ми сме задоволни со 10 души. Тој август 66 година ја би нападо бранец. Еве го слика. После први скок. Кој би тега председник на клуб? Па беше Бранко Кипе, али у некое време беше и Трајче Стефановски. Мој на брата ми другар, он беше исто многу активист, они беа управители. А председател на клуб ни беше Шиле, Драги Шиле од Шамницеви. Драги Шиле. Он беше ептен, значи јак човек, не знам тамо што работеше у Шамницеви, многу представител беше, многу фин човек, значи први лет со седелицу с njega сам го направил, со Ждрала. Искам да ни кажеш да ни го пишеш прв лет. Има ли сестра? Не, нормално висина? Нема стра, нема никакав стра, пошто брат ми га крши лет, он пред тој беше падобранец и едриличар, и он вие сви да не биде, кад видева njega вратива, мене уопште не ни покушава да ме врати, пошто јас сам и поупоран. И он беше од сам почеток, значи 58, 59, 60 година он беше овој, после оно Сави, а ја 66 година, значи сам прв падобранец вија, и ја после бидам многу појак од njega. Немаше едрилица кој ја не сам го летеја. Значи Ваја, Ждрал, онда овој Летов 22, па Цирус, па сви едрилице што постоje, тренер исто. Делфин најубава едрилица тој време. Да, овој се што е интересантно, ни кажеш ти, овој е некоја слика на падобранска база во Скопје. Па тоа е исто, тај 6 година, да. Еве ga исто Бранко Радуловиќ, први, после сестра на крајчу Мира и ја на крај, ево сам овдека. Тој беше четворица кој рипам у еден круг на авион беше Даглас обично у Скопје. И овој ја прв рипаше, па после рипа овој крајче, па Бране Чоче и Мира. Кажи ми, кад си први пат летеа и после, колку висину обично? Па до мене рипа смо 1000-1200 метра, обично. Беше тој интересантно, беше малку смешно, тетка ми, Љупче, па ти не рипај толку многу високо. Као било тој поголема заштита, нема везе. Висте, овој 30 август, понеделник, све Да. А и Горан, зет ми, па еден пут да зборимо за нешто таму, ја му донасам кој денес никај, колку са тие работи, он се вика, па овој медицина нема такvu администрација као и овој е веќе 6-8 година. Колку чланови имало тега ти кад си доше аероклуб до Небожина? Многу чланови имаше, многу. Тој беше една еуфорија. Никад после тој не веруи да е бил аероклуб по активен. Поделија сме се да играмо фудбал на аеродром, пошто неограничено направимо 2 гола и игра смо 20-20. Човека, значи овие летачи и тие работи, активисти. Кој се вдека на слику? Овој у Скопје на моторну базу, од овие само јас сам туја и Ваце Трајкос и Владимир. Овие су све скопјани, други. Сега ова слика пред клуб Велјо Битола. Аероклуб Куманово, Фејзо, Драги, Аце, Јордан, Жоро, Трајче, Миле, Бабачар. Бубачар. Лошо напишал. Бубачар вика од Бубу да би. Тоде, Тихо, Баже. Ето така. Овој се чланови на клуб такој. Чланови тој време кога смо летеле, сега можеш да мислиш Марене како овој, сега не можеш да видиш еделица на небо. А тој време смо сваки ден летеле од 5 до 6 еделици у воздух имало. Тоа е било толку активно, значи чудо, у тој време биле најактивни чланови. Значи Бубачар беше ептен активен, еве га Трајче Стефановски, Жоро е скопјанец, али ја га сматраше да е феномен, значи за летење. Ја ни близко не може да се приближи. Тој су биле фантазија. Аце Гери, еве га Драган, Ивановски, Тоде и сек видуемо се на площад. Еве овој исто.
Тој е исто Аеро 3, тој е авион кој сме так летеле, највише школски авион за обуку на пилоти, моторни пилоти. После требаше да отиду у Земун бесмо на преглед да бидеме војни пилоти војска када иде, али так за белјум или за среќу ми најдева повишен крвни притисак и не пројде анализа, а све беше друго у реду. После тој 20-30 година никад притисак не се има. Ете тој притисак и не отиде у војни пилоти. Деличарска база во Битола. Така. Да. Деличарска база у Битола беше, а моторна база у Скопје на аеродром. Сак што е населба аеродром, тој беше огромна пољана и тоа е моја најобожавана едалица. У Македонија имаше само две. У њума се летеше полулежечи. Беше најскупа едалица. Мислим дека тој време кажуваме дека 70.000 марке кошташе таа едалица и Бранко Кипе немаше никога друга поверење, цело лето ја го водеше. Ја иду од школу, избегам еден час, отиду сточак тамо и едалица ме чека на старт. Полетуju негде у 10:30, а слетуju вечер у 6:30. 7,5 сата лет ми бе сваки дан. Ово е тренер, еве сам ја туе, ово е на републичко такмичење во едаличарство, да. Ево дека у Скопје, што е на слико. Да, еве га Бранко Радуловиќ, еве сам ја, крајчо. Бранко Радуловиќ, ако сам ја таки бија 16 години, он бија 14 години. И беше ситначек, он после израсна, како што беше, крупа, висок. Ево дека такмичари од Куманово, републичко правенство Битола, Колјо, Коки, Јордан, Љупчо, Пуно. Перо, Десков, Илјо. Па да, Перо Десков ми е инструктор ми е бија. Перо Десков ми е бија инструктор. А туе смо, еве га, Јордан Серафимовски, Тоде и ја. Пред Бланик, една од најскупоцени, најквалитетни едалице, Бланик. Еве овој на Белешко езеро кога сте биле на излет. Тој е на излет, сега тој моторни пилоти, па вика во неделју не се лети и ајде идемо на излет. Тоа е исто неко пунење на авион тамо с гориво. Ево овој Бранко Кипе ме беше прогласија за најупорнога едаличара, не најбољи, али најупоран. Значи, сви слетив, јас и најду некој ступче и лету 7,5 сата обаведно. Еве, тој сме исто тие. Еве га Джеват имаше тој време, он беше популаран. Ово е исто Битола мај. Покрај авион сме се снимале. Два. Да, тако да Аероклуб Доне Божиново има стварно голема традиција. Голема традиција, али тој мислим дека тој време не поновљува. Викам ти 5 до 6 седелици у ваздух цел ден да биде, тоа е незамишливо за овој време сега. Али тега војска не финансираш. Значи, према на летив. Тураш. Да, па добрани у едалица. Едалица баш школска едалица лето. Беше интересантно. Сви летива за мене нема едалица. Улегну ја у летов и фатов висину и едри се со екипа, вика, абе, вие растураве, вика, и у школски едалица почнава да едрив. Еве ќе ги прочитам овдека, 9 август 68 година, крајна едаличарска база во Битола. Благое Томе, Панче, Гоце, Драги, Ице, Тајче, Пандил, Милан, Владо Новица, Деско, Владко, Джавит, Никола, Стани и Влад. Тоа е била елита на пилоти, спортски пилоти у Битола. Значи, овој со цело Македонија пилоти, еве сам ја туја и Драган. Овој не со кумановци, значи овој е... Има кумановци, али 5-6 души, а овој други се све од други градови. Најактивни градови се биле Скопје, Битола и Куманово. Значи, у Македонија тие три града се биле голема традиција на едаличарство. Да. Има смо аеродроми, некои градови нема смо ни аеродром. Овој. Да, тоа е. Томо Гаринчо га вика и дава ми инструкција како да лета ковијајте. А после ќе покажеме овој слику пред овој огромен авион Юнкерс. Юнкерс, да. Тој е ратни авион, немачки авион. Он летеше негде до 60 година и после тој ги снема тие, продолжи Даглас. Даглас е слична на njega, само што има 2 мотора, не 3. Овај ми е исто многу мила слика. Да. Овој моја девојка и ја, она имала 15 години у едалицу, полетуемо, значи, и пред полетање на слика, она имала само 15, ја 18 години. И не имало страх. Не, кака страх. После прашуи го Вилјат, не, вика, супер ми беше, вика, многу убаво беше. Едно 15-20 минута летемор и тој што беше при вечер, па немаше термика. На
Ово сте на некој викендицу, на Живково викендицу пишува. Да, Живко, он имаше викендицу Пелинце, па кога се поеше некоде границу, на каде Карулу, и ту имаше треќа викендица, беше njegova, и да смо таму тој време. Ово е веќе почињамо радио матери. У војску беше, сви гледав у војску да Где служија војску? Војску чак Самобор. У Загреб, па Самобор, у Хрватску. И сви гледав близко да видев што побрзо да се доваѓа. А ја не е важно куде, само да биде веза, да биде телеграфи. Да научам Морзеву азбуку и да куцам на радиостаница. И отиде чек у Хрватску ради тој. И после запознавамо се с радио матери од 1974 па до негде до 930 години еден активен живот с радио матери. Тој смо биле како една фамилија. Ми смо с радиостанице станувале, савале, с радиостанице смо легнувале. Абе вика, зашто шепкаш, па ќе ги разбуду деца, нели со оние ручни радиостаници. Ево дека една убава фотографија, традиција, убаво друштво, седенка. Така. Ево га Живко Бедински, Мане и се види кој е још некој тој. Тоа е цело фамилијано со жене, само отидемо и многу чланови, таму се направимо едно закуско фино. Тоа е било испод Глажњу, а изнад Липковско езеро. Тоа се наши деца тој време. Еве ги овој Милена на Жику, еве ги моја Елена и Ирена, еве га Мартин, овој девојче не знам кој е. Ево га дека Живрин Екс. Живко беше значи ступ на радио материја. Он беше најјак, најдобар организатор, шалчивина, најголем другар му беше Мане, нераздвојни беса. И еве исто на тај излет. Биле смо. Ово е по риба негде. Не, он Јовица Вукановиќ, еве га он фаќа рибе и се како да го величимо рибу. Тоа еве га овој некои слапови таму испод Лажњу. Тоа су исти тие слики од тај излет. Ово е веќе на радиостаницу. Радиостаници, да. Да. И овој кад си био во војско. Да. Ова е исто многу важна. Оваа слика у војско беше доста популарен, па направио едну слику метар на метар и на таму команда Пука. Бе сме ставили, пишале Ангеловски Љубомир, поред своје редовна активност се бави радиоматерством и тие работи. И обучаваше војска. Да претворимо љуби за твоја работа. Бек, ти си комбинирае малку у Бисерку. Па 15 години у Бисерку, па после во Ангроснабдител и после поново се врати у Бисерку, у Куманов кој доле работа едно 5 години, после Сашо ме зема ваква Кокино и тоа е 30 години. Имам платен стаж, а 40 години стаж. Задни 10 години нема се пара и не ми плаќа за придонеси, затоа пензија не ми е многу голема. Бисерку, што си работае? Бисерку одржавање, тоа е комплетно одржавање. На Кристал, на Кубу, така, на сви тие објекти имаше и помошници, имаше, тој беше демо, Кубу обично мајстор, после Ѓоко се прими, па Петре Молер беше, па Трајче шофер, и он ни помагаше, он биваше га за лепење плочки тие работе. И бесме многу задоволни од нас, ради тоа што ја како се запосли у Бисерку не улегна што се вика мајсторови, приватни мајстори кои многу големи фактури даваха. Ми све сами ги тој завршуваме смо и Борче многу не ценеше, значи еве Љупче njegova вика единица, вика многу су допринели. Ево дел Бисерку, ова е позната екипа. Да. Жал некои се починати, тој е Ратко Африка, кажи кој се. Да, ово е елита на Бисерку, тие кој на која година не пишува, не знам да пиша. Ево Ратко Африка, Борче директор, Мирче, Ратко Чобанче га вика се и ја. Ратко Чобанче обично беше председател на работнички совет, Ратко беше секретар на фирму, ја обично беше председател на синдикат, бранеше ги работници и директор ме многу седеше, бесме увек заедно, што да се прави. И увек мора и во прилика се каже дека Бисерка ова е исто радиоматерска, али една добра слика. Само за Бисерка работала квалитетно и мало е паре. Многу се работало. Не. Ми сме биле после земјоделско задруго Никоштак најслаби у Куманово, али деле сме и вишкови, убаво се живеше, зима сме редовно плате. Кристал е био увек пун. Да. 50 души само Кристал се работали, 50 у Кубу, 100 души само тие два. Тамо ресторан Куманово, па имаше веше 2-13 овие мали кафане, Палас, Мостар, Европа, Еснав горе. Значи работало се турбо, али најголему заслугу има е Борче директор. Он беше значи стварно домакински послувува, сви кафане он ги реновира. Еве ово е
Ово е една убава слика од свадбу, на тој е Дејан и Марге на свадбу, нивну свадбу, сви радиоматери су туи од таму. Обично на славе смо ишле и свадбу, кој прави свадбу, нормално радиоматери ќе ги свите ќе ги кане. Ева га, тој е Цако, тој е Тихо и практично сви. Звоне тој е. Да. Да. Сега, ти си бие активен и у пензионерски. Пензионерски еве 10 години сам у пенсију. Идеш и тамо Ако не стално. Ово е некоја представа, веројатно. Ово ја ни на крај не сум се навоја дека направи едно аудиција кој најбоље ќе го имитира Газа Миткета. И искочи дека јас сум најбољ. Зашто како ја никад не сум имала некој афинитет за глуму и тој Јовица, овој полицаец, и ја глумам во Јовица со огромно искуство, а ја веќе само таки после тој ми викава. Да, путуваме, ни стално иде ви. Идемо, да. Во Македонија. Да, еве га Јовица, тој сум ја. Овој членови повише сум активен у хор. Значи еве 10 години јас сум непрекидно у хор, можда и најредован члан на овие 10 години. Така да погостувале сме у многу градови, у Ниш, у Охрид, у пуно градови сме гостувале, да. Сега во прилику да не забравимо да поздравимо и твоју потесну фамилију. Да. Зашто ако не ги спомнемо, може ни се наљутив. Да, тачно. И еве да кажеш прво да ги поздравимо твои внуци. Внуци прекрасни су, значи Огњен, најмал внук, онак Желјко и Сара. Сара е феномен, значи многу савесна, многу интелигентна, многу сака школу да учи, она като учи како мајка значи мајка заврши факултет, а еден пат не му кажам, земи книгу да учи. Она си знае, ми стои правимо закуску некој галамим, она си седнала во ќоше, вручо и она си учи. Значи увек е била с петки од крај до крај што се вика. И Елена е била увек одлична, али Елена беше две керке, значи имам, и двете се фантастични. Тие три унука ги подавам, значи Желјка, Сару и Огита. Помала керка ми е Елена, по-стара керка ми е Ирена. Добре, ми ги поздравимо унуци, унуки, да не се наљути. Да. И скроз на крај, еве ти донесе едно овдека фотографија од Старо Куманово, овој као што гледаме нагоре Вартекс. Да. И се скача за неговиот центар. Овој баш овдека е напосле направена овој робна куќа. Тој е остаток од Опанчарска сокача. Кад се улегнеш у Опанчарска лева страна, тој е значи остаток и после тоа е срушено. Еве ги овие скопски дуќани, само не е другата зграда. И позади еве још стар плоштад. Тој време не е постојал овој што го викам голем плоштад и мал плоштад. Постоја само мал плоштад овој сега. Тоа е голем плоштад, беше само улица. После кога се сруши тој све, сега би на голем плоштад. Една твоја лична порука, еве и тебе ќе те прашувам, други гости ги прашуваат за млади генерации. Гледаме дека сега наши деца су све на компјутери, на овие лаптопови. Некако дружење не е како порно што е било, се преку компјутери, тоа е вештачко дружење. Што би ти препоручија на млади луѓе? Видиш, во наше време овој беше познато, пракса беше мушкарац 20-25 години мора да се ожени. 25 години он мора да биде женет. 30 години после стар бечар. Стар бечар вика готово, он прошему век. Имаше една циганка, Нафија се викаше, она чуваше деца, мали деца на сестру ми и на брата ми, и она ме гледа мене, а ја 18 години. Вика, ој ваше дете многу убаво, ама ќе остане неженето на 18 години. А сега 40 години, 5 пари не дава, не ми јасно, тоа е некоја болест, некоја лоша манија, а не може да сватува како да не е ожене, да нема деца, да нема унуци. И плюс ако не иде у војску, исто е тоа. Да. У тој време у војску морае свак да иде ради тоа што ако не отише у војску, значи нешто фалично, нешто не е у реду. Па пуно се научи у војску, ја у војску научи електронику. После кога дојде 20 години помалку поправljаше телевизори, па и тој капнеше некој ден тој тешко сиромаштио и мислеше дека сам ја некој стручњак. После како учи, викам па ја ништо не сум знае. Пошто електроника нема крај, она е увек се надградува. Кога би сакаа на крај да поздравиш овој емисија, ти имаш многу голем круг на пријатели. Сви што ме познавам, сви ги поздравljam. И да не забравимо дека ти си голем
љубител и тој го спроведуваш у дело пчеларство ти е. Да, сум тој не е. Кажамо негде 1987 годину дедо ми на жена ми татко Петре, он отиде у кокошиња таму да ги помага на шураци. И пролети некој рој, он појде по njega и фати ga рој, па ga стави у кошару, па после, пошто он нема авто, со моје авто отидемо, па ga ставиме у сандък. И после некој време вика, бе, не е баш добар, они мед донесе кај рој, али после тој нешто вика, не е у реду да ga донесем у град. Тако бе, викам, дедо, отидемо ми. И сега, јас сам познат пчелар, тој е, вика, бедна е пчелар с празан сандък, едини у Куманово. И сега ми идемо тамо да ги соберемо пчели, чекамо пчели да се собере, нели, мрак, па да ги затворимо и да ги донесемо. И викам, бабе, дедо, овие пчели без мене негде идев, никој не доваѓа. Не, ти не ги гледаш, вика, доваѓа. И ми затворимо убаво, па вржемо с јуже, сарак и носимо ги, тоа беше стрмо едно место у кокошиње, и носимо ги до авто, донесемо ги, донесемо у град, на мој плац тамо. И викам га, благета пчелара, он искусан пчелар, цел живот с пчеле се бави. Благи, оди бе, види што смо донеле. Он едно доваѓање не дојде до пчеле на 5 метра. И бе, трдете војбе, вој нема ништо, вика. Празен сандък практично, пчели угинати и сега овие пчели у град доваѓаат туи и краде што може да украде. На дедо Петрета му кажа, дојде Сани Рага тој и после останам мерак у мене. Купу од благета 2 роја пчеле, па купу од ставрета још 2 роја пчеле и после полек јас стигнав до 116 дури 101 година за зими. И сега имаш пчеле кој пеници таму. Пеници имам до Бранка Тасевскога таму вој, али више старост и некако мора да се помалце откажуе. Еви Бранко и ја, значи више треба за пчеларство, ипак треба сила, треба младост. Превише стари луѓе не може. И треба и време исто. И време нормално. Најуспешни се пчелари, оние кои ништо друго не работи како мене. Па и вамо, па и онамо. Он си е пчеле и он цел живот го уложи у пчеларство. Ете тие сам успеја у пчеларство. Пчеле сути како овце, овчар. Значи он 24 сата да биде со собой. Hvala ti Ljube što беше гост, посакувам ти здравје и да се видиме друга прилика пата с болница. Hvala. Јас се захвалувам што се ме повикале. Први има некоја емисија, се надам на пуно наши гледачи на телевизија Куманово ќе биде задоволни и така. Hvala ti još jedan puta. Toliko za danas, pozdrav od restorana Ekskluziv i sve najbolje.